Скопје повеќе пати беше на листата на најзагадени градови во светот според индексот на штетните PM честички на воздухот. Слична беше ситуацијата и со повеќе други градови во земјата. Апликацијата Мој воздух за мерење на квалитетот на воздухот во Македонија им нуди на граѓаните детални податоци за тоа каков воздух дишеме. Но оваа тема во линковското вклучување на колегата Никола Трајковски ќе дознаеме нешто повеќе за оваа апликација која што е номинирана за награда за животна средина. Никола, повели, повторно те вклучуваме утрово во студиото на Македонија на утро. Добро утро, Сузе, по втор пат, поздрав до тебе и до гледачите на утринската програма и со следниот разговор во утринската програма остануваме на актуелна тема. Имено климатските промени и заштитата на животната средина стануваат се поголем предизвик на денешницата. Нашиот следен гостин во утринската програма е вистински доказ дека и во Македонија, иако ретко, сепак има млади иноватори чии дела може да имаат глобално влијание. Во 2020 година беше прогласен за најдобар млад иноватор во Европа во категоријата за млади до 30 години, тоа благодарение на неговата апликација Мој воздух. А минатата година истата апликација беше прогласена за победник во категоријата Животна средина и зелена енергија на World Summit Awards, организација основана од Обединетите нации. Додека пак годинава од страна на Институтот за комуникацијски студии, апликацијата AirCare е номинирана за глобалната награда за животна средина, односно наградата EarthShot, основана од принцот Вилијам. Ова утро со нас во утринската програма на Македонската телевизија Горијан Јовановски. Добро утро и добро ни дојдовте. Добро утро и благодарам на покана. Најпрво честитки за самата номинација. Благодарам. Какво е чувството да се биде номиниран за една од најзначајните награди во областта на животната средина во поново време и што значи ова за тимот на AirCare? Прекрасно, прекрасно чувството е, мислам, многу навистина ни израдува и мене и целиот наш тим, кој што се радувам дека сега е прилично поголемо тоа што беше можеби пред година дена кога разговаравме. Чувството е супер, бидејќи ова е веќе едно навистина глобално признание за целото тоа кој што го работиме и да бидеме номинирани од Институтот за комуникацијски студии тука заедно со уште други две иницијативи Ретвитни оброк и Македонското еколошко друштво покажува дека имаме навистина квалитетни проекти кои што можат да излезат од кај нас од Македонија, не само да направат импакт тука, туку да направат импакт и на глобалниот пазар. Така. Ајде малку повеќе околу самата награда. Значи, EarthShot наградата ја доделува Кралската фондација од Велика Британија и за прв пат е доделена минатата година, што значи дека станува збор за релативно ново признание во светски рамки. Што точно фаќа ова признание? Идејата на EarthShot Prize, како што се нарекува, е да се поддржат иницијативи кои што се борат за зачувување на животната средина. Таа награда има пет категории: зачувување на воздухот, зачувување на океаните, справување со ѓубрето, зачувување на природата и борба против климатските промени, кој што секако едно со друго и се комплементарни. Идејата е дека ќе се доделува 10 години од лани, натаму уште 9 години од сега, на пет предприемачи секоја година, каде што секој предприемач кој што ќе биде одбран по еден во секоја категорија, ќе добие поддршка не само од страна на Кралската фамилија и од корекциите кои што тие може да ги остварат, туку и парична награда од 1 милион фунти за поддржување на нивната работа, што секако и нам како организација и како стартап на вистина многу би ни значило. Да, а секако им значи на сите иноватори, особено кои истражуваат во и работат на полето на заштита на животната средина. Која е основната цел на оваа награда и признание? Кои се оние потенцијални добитници на истата? Кон кого е насочена пред се? Идејата да се поддржуваат сите или проекти или стартапи како нашиот, кои што се борат за зачувување на животната средина од еден или од друг аспект. Знаеме дека кога станува збор за проекти кои што се обидуваат да зачуваат животната средина, многу е потешко да се дојде и до финансии и до поддршка, бидејќи знаете кога на поддржување на животната средина не секогаш значи дека многу финансии ќе може вие да добиете од истиот проект. Така што вакви награди кои што постојат навистина даваат мотивација и буст и поддршка за сите оние кои што се решили да се борат за нашата планета, да се борат за обстанокот на зеленилото околу нас, да може да го продолжиме тоа што го работиме и да можеме да навистина направиме поголем импакт не само на локално, туку и на глобално ниво. Така што од еден начин е признание и инспирација, од друг начин секако е и финансиска, но и логистичка поддршка за сите оние проекти кои што се надеваме дека и меѓу нив ќе бидеме и ние. Споменавте и предходно, ајде малку подетално околу тоа до кога е предвидено да се доделува самата награда односно ова признание и кои се оние категории кои што ги опфаќа всушност секоја година. Така, значи идејата на наградата е од 2021 до 2031 да се доделува со тоа што секоја година
ќе има номинирање и доделување на пет предприемачи, тоест на пет проекти од целиот свет. Тие пет категории кои што секако ги опфаќа се заштита на аерозагадувањето, тоа е заштита на воздухот, борба против аерозагадувањето, не го штитиме него, кој што сме номинирани ние. Има категорија за заштита на нашите океани, кој што знаеме дека се преплавени со пластика и се уништува живиот свет во нив, заштита на природата, вклучувајќи зеленилото околу нас, справување со отпадот, кој што знаеме дека ни се трупа повеќе во депонии, и секако борбата против климатската криза, ќе ја наречам веќе не промени, бидејќи секако се наоѓаме во една климатска криза. И сите овие проекти наистина мора заедно, здружено, не само на локално, туку на глобално ниво да работат, а и дури да инспирираат и други кои што би започнале слични проекти во нивните локални заедници, за наистина станеме една глобална заедница која што се бори против овој проблем за кој што немаме многу време веќе да чекаме. Да, дефинитивно не гази времето барем во борбата со климатските промени. Сега секоја од овие пет категории всушност е инспирирана и треба да ги следи целите за одржлив развој на Обединетите нации. Што точно тоа значи? Обединетите нации имаат бројни цели за развој, кои што ги викаат одржлив развој, преку кои што се инспирираат организации да може да ги поддржуваат овие цели за одржлив развој. И идејата е со тоа да се направат одржливи бизниси. Бизниси кои што не размислуваат исклучиво на финансиски бенефит, туку бизниси кои што враќаат назад кон општеството, бизниси кои што се грижат за животната средина. И овие цели воопшто не ни мора да бидеш еве дел од ваква награда за да ги поддржуваш. Тие се јавни цели кои што еве и ние како Мој воздух или како Еркер по ново, веќе долги години ги следиме и се обидуваме да придонесеме до неколку од нив. Така што секоја компанија која што сака да се наречи општествено одговорна, навистина мора да размислува и кон долготрајниот нивен импакт кој што може да го направат за зачувување на општеството и средината. И сега постојали одредени критериуми кои што требаше да се исполнат за воопшто да се најдете во кругот на номинирани токму за оваа награда? Значи ние имавме често да бидеме номинирани од страна на Институтот за комуникациски студии од кај нас, а секако дека и интерно и има и одреден број на правила кои што треба да бидат поминати, но драго ми е дека не сме само ние тука, туку и дека во оваа година од Македонија се номинирани три проекти, вклучувајќи ги на нас, но и ретвитни оброк, течките кои што се грижат да зготвуваат оброци за бездомните лица и да им помагаат на оние кои што се наоѓаат во потешка категорија, и Македонското еколошко друштво кое што се грижи меѓу другите за заштита на рисот, едно од животните на кои што ние се гордееме како држава. Така што да, критериуми постојат и критериумите се прилично строги, но драго ми е дека имаме проекти кои што би задоволуваат тие критериуми за да бидат дел од една ваква престижна награда. Сега, како ќе се одлучува за победниците од секоја од овие пет категории, колку време трае целиот процес на селекција и кога конечно може да се очекуваат финалните резултати? Јас се надевам што побрзо. Според тоа што видов јас барем за претходната година, значи ова би траело негде од 9 до 12 месеци. Така да е малце подолг период каде што ќе се испитуваат сите овие проекти, но има два дела на селекција да ги наречам, а што е после овие номинации, компанијата Deloitte се ја имаат задолжено за да направи една пократка листа на проекти кои што биле одбрани, потесен круг. Тој потесен круг се доделува на специјално жири кој што е ангажирано од кралското семејство во Англија, и тогаш тоа жири е она која што одлучува од тие 15, да речеме, листа на 15 проекти од секоја категорија по еден проект кој што ќе победи. Тоа значи дека има, да речеме, финалисти по три од секоја категорија, кои што секако веќе ќе почнат да добиваат помош од страна на конекции со организации и конекции преку кралското семејство, а по еден од секоја таа категорија ќе добие и таа значена голема финансиска помош. Со оглед на тоа што станува збор за награда која што првпат беше доделена минатата година, прилично нова награда барем по поглед на животната средина, какво значење има оваа награда во светски рамки и колку може да биде предизвик за сите оние млади иноватори, но и организации, поединци кои што работат токму на полето на заштита на животната средина во глобални рамки? Јас се надевам дека ова нема да биде единствената награда што се појавува вака. Ова треба да биде пример. Пример за другите, не мора за кралски семејства, туку за другите држави. Значи, би сакал да видам и другите држави да се појавуваат со вакви награди кои што ги поддржуваат сите оние проекти, сите оние бизниси кои што се грижат за општественото добро преку заштита на животната средина, заштита на ранливите категории, одржливиот развој на градовите. Значи, мораме да ги поддржуваме ваквите проекти и се надевам дека што повеќе ќе гледаме вакви иницијативи кои што ќе помагаат за
за поддршка на предприемачите. Сосема, накус од она што досега имавте можност да го видите и од другите решенија, но и проекти во однос на кои што се номинирани за самата награда, може ли да се направи некаква паралела во однос на решенијата за еколошките проблеми што ги нудат индивидуалците и организациите од другите земји и оние кај нас? Може ли македонските иноватори да се носат рамо до рамо токму со светските решенија во борбата против климатските промени? И повеќе. Значи, тоа што гледам дека доаѓа од кај нас, мала земја сме, ќе речеме, но импактот кој што го правиме ние е навистина голем. Јас немам ни малку сомнеш дека може решенија од кај нас да направат и веќе имаме видено. Имаме навистина видено поголем број решенија кои што прават импакт на светско ниво, така што никогаш не сакам да се обезхрабруваме дека доаѓаме од некоја мала земја каде што немаме импакт. Не, напротив, можеме многу да постигнеме, имаме многу памет тука. И сосема накусов за крај на денешниот разговор од низиното појавување во декември 2014 година, апликацијата тогаш Мој воздух, сега веќе Еркер, освои повеќе од 20 како домашни, така и меѓународни награди, достапна во повеќе од 45 земји. Што е на што во моментов се работи во Еркер? Какви се плановите за следниот период? Светска доминација. Плановите се супер. Убаво звучи, дефинитивно. Секако, од позитивен аспект. Значи. Идејата на Мој воздух, т.е. на Еркер сега, е прво, значи, го зголемивме тимот, што многу ми е драго. Сега сме 5 луѓе во тимот, веќе не е one man show. Как ќе продолжи да расте. Точно. Значи, се надавам дека уште поголем тим ќе бидеме, но сега имаме многу поголем капацитет да може да работиме посветено на целото ова. Работиме со многу организации низ целиот свет кои што се борат на истата тема, со локални здруженија, а се обидуваме сите земји во светот да ги покриеме, да не бидат само 45, туку понатаму да растеме и да најдеме пазари каде што навистина може да направиме импакт и не само да ги информираме луѓето за резагадувањето, туку да ги едуцираме и да им овозможиме, да им дадеме моќ за они да преземат чекори за подобрување на аерозагадувањето во нивната локална средина. Така што има големи планови, очекувате големи планови да, од нас. И да не забораваме, споменав јас и во претходното линковско вклучување, информација за сите оние гледачи кои што не следат во моментов, утринава добар квалитет на воздухот. Така, утринава според волонтерските мерни станици во Скопје и низ државата се гледа дека е добар квалитетот на воздухот. За жал, државните мерни станици веќе втор ден не работат, не знам зошто, но ги имаме еве овие волонтерски мерни станици да ни помагаат за да сепак го следиме квалитетот на воздухот, дека е за среќа чиста каде отворите прозори, дишете малце да се пролустира. Горијана, благодарам за одвоеното време и за гостувањето во утринската програма на Македонската телевизија. Уште еднаш честитки за номинацијата за наградата Earthshot. Се надевам дека ќе се редат успесите во наредниот период. Добро е да знаеме дека токму дигиталните алатки можеме да ги искористиме во борба против климатските промени, но и заштита на животната средина, но добро е да се знае дека и македонските иноватори може да бидат рамо до рамо со нивните еквиваленти од целиот свет. Дефинитивно. Уште еднаш многу успех и се гледаме во следна прилика. Благодарам. Сузе, толку од ова линковско вклучување, споменавме и со нашиот гостин Горијан. Утринава добар квалитет на воздухот во главниот град, што значи можете слободно да излезете и да прошетате од вашите домови, но не забравајте добро да се облечете, бидејќи сепак времето е навистина студено. Ви благодарам за ова вклучување и разговорот и секако уште еднаш честитки за номинацијата за награда за животна средина на апликацијата Мој воздух.